10.000 евра е донацијата на германската компанија Technical Textile за реновирање на четири простории на Одделот за гинекологија и акушерство во Штипската клиничка болница. And I'm very happy that we can do something for the city. Среќен сум што можеме да сториме добро за градот, земјата и да потрошиме пари за реновирање на простории во ова одделение. Ова сега што го видов ме импресионира и во иднина сме подготвени за ваква и слична помош за доброто на сите, како на градот, така и на болницата. За што ќе се искористат донираните 10.000 евра? Самата донација се состои во вредност од некаде 600.000 денари, околу 10.000 евра, во реновирање на дел од акушерското одделение, каде што направивме четири апартмани, еднокреветни, двокреветни, за родилките кои се сместуваат овде. Тие им направивме одлични услови во кои може да престојуваат додека се во нашата болница. Што значи оваа донација за вработените и пациентите на ова одделение, каде во јануари е забележан нов бејби бум? Ги подобривме условите, значи, како што кажа и доктор Билјана, значи, имаме четири нови соби, четири апартмани, кои што имаат убави услови за идните мајки. Кој е капацитетот на овие четири апартмани? Шест пациентки, значи, за задржување на интимноста. До јуни, 42 договорци и 19 специјализанти ќе се вработат во Штипската клиничка болница.